Ние се формиравме 14 месеци пред резолуцијата. А со резолуцијата се запознавме прв пат во Дубровник, 2002 година, иако не ни беше јасно, не ни беше не само на јас, биде на нас организиран од СИДА, од Квина Тил Квина славеше 10 години постоење и 10 години постоење, меѓутоа сите од регионот велевме зашто ова е потребно. Сега кога имаме СИДО, ја имаме СИДО, имаме платформата, милениумските развојни цели, зашто би требало. Меѓутоа имавме еден 2 години вакуумен период каде ние суштина сите работевме на тоа. И во предконфликтниот, и по постконфликтниот, и во конфликтниот период, меѓутоа не бевме свесни дека ние работиме на резолуцијата 1325. Тек во 2004 година првпат направивме една родова анализа токму на резолуцијата колку ја познаваат. 91% рекоа дека ја од невладините организации рекоа дека ја познаваат. А многу малку работат, а беше обратното. Сите работат, многу малку ја познаваат. Преку пример сакам да искажам колку е важно сите заедно женски граѓански организации со поддршка секако на сите невладени организации да работиме заедно за да имаме резултати. 2002 година, значи нашата организација имаше иницијатива за промена на закон. И успеавме да смениме Закон за здравствена заштита, кој што заедно со 16 женски граѓански организации на национално ниво, значи тоа е заеднички успех, не е само наш успех, кој што даваа сите придонес преку различни активности, година дена се боревме и успеевме, значи за бесплатните ПАП тестови да овозможиме секоја година владата да носи програма. Значи, сега ги мониторираме со оглед на буџетот на државата, значи, е опфатена различна целна група, која што спреку картички се повикуваат сите жени за бесплатни ПАП тестови. Тоа е еден сегмент каде што сакам да укажам дека е необходно. Значи, сите женски граѓански организации заеднички да работат и доколку не се директно инволвирани во некоја од активностите, необходно е да пружат поддршка. Како дел од својата невладина имавме и посебни истражувања каде што ги подртувавме предизвиците на жените мигрантки и бегалки, како исто така и децата со кои што се соочуваат во процесот на миграција. Знаете дека Република Македонија беше дел и се уште е дел од мигрирањето и не е тоа од 2014-2015. Македонија од секогаш ја имала таа стратешка позиција да миграциите од Грција, Турција продолжуваат кон Европа. Но во 2015 година, 2016, забележан е многу голем број, нешто што Македонија првпат се соочува. Милионска беше бројката, иако официјалните бројки се многу помали, но нашето присуство во камповите и на терен бележа многу повисоки бројки. Најчесто доаѓа бегалците од земјите кои што се завојувани, Сирија, Ирак, Афганистан, доаѓа и од Пакистан, доаѓа и од други земји. Со оглед дека ние не бевме место за барање на азил, не влегувавме во нивните намери, не ги нарекувавме економски мигранти или бегалци, едноставно тоа има институции кои тоа го работат. Предизвиците со кои што се соочуваа жените и девојките во процесот на мигрирање навистина беа страшни, навистина беа тешки. Тие се соочуваа со силувања, со насилство, со грабеж, со страф. Тие мигрираа 24 часа, без разлика дали е ден или ноќ. Можете замислите за една жена која што најчесто патува сама со своите деца, да со какви предизвици се соочуваш. Иако доаѓаат од конфликт, барајки безбедност, морам да признам дека најтешкиот момент беше дека многу поголемо насилство доживува во самите процеси на миграција низ најбогатиот континент во светот, отколку во насилството кое што го доживеале во нивните земји од каде што доаѓаат. Но моментот беше многу страшен што тие да бегајки од конфликти доаѓаат на некое безбедно место, но повторно се соочуваат со насилство и едноставно можевте да го видите во нивните лица дека тие страдаат во тишина.
некако се чувствуваме дека сме ги предале нивните надежи дека доаѓаат на некое место каде што ќе биде побезбедно. Во 2015-2016 кога бројот беше поголем, тоа што претходно имам слушано во разговорите меѓу вас, кажувате кој влијање го имала невладините организации во сите процеси во Република Македонија, не само граѓањето мирили, не само за бегалскиот дел, така да мислам дека имаме една, може потоа е мина да се надополни, дека имаме една многу јак граѓански сектор, тој ист граѓански сектор допринесе во камповите, буквално да ги менаджираме со стојбите. Имаше организации кои што отворија, се ја нарекувавме безбедна соба, како розева соба, и дури и вработените во таа соба носеа розеви униформи, каде што само жените и децата можеа да влезат. Македонија како подписничка на сите конвенции, која е станува збор за штитење на бегалците, и исто така и понатаму ја имаме Истанбулската конвенција, која штити жената мигрантка и бегалка, мораме да кажеме дека тука сме на линија, на една успешна линија и нов закон за азил, но во практика, како тоа изгледаше, жената бегалка или жената мигрантка која ќе влезеше во кампот, во бегалскиот камп во Гевгелија, дочекувана исклучиво од машки офицери, кои што им се обраќа само на мажот во групата. Значи, жената во процесот на евидентирање во 2015-16 немаше прилика да дојде до полициските офицери и да разговара со нив, кои што го вршеа, кои што ги вршеа нимато запишување, интервјуто. Мислам, не беше тоа некој интервју, повеќе запишување, некоја евиденција. Но невладините организации тука одскокна со тие, како кажам, безбедни соби, и Министерството за здравство донесе стандартни оперативни процедури кои што ќе ги штити жените на движење. Интересни моменти беа дефинитивно, но тоа секако не го реши проблемот, бидејќи жените бегалки и мигрантки понатом го продолжуваа својот момент во превозните средства во Македонија, каде што немаше никакви официјални лица. Кога ќе дојде во кампот во Табановце, слушнавме приказни за силувања, за малтретирања, за демнејања, наставно нешто што на нас, македонските граѓани и граѓанки, не ни се има случувано. И чувството да ги сретнете, да им кажете дека не можете да ги заштитите, беше навистина болно. Сега имаме Истанбулската конвенција, а минатата недела беше силувана жена мигрантка. Едноставно борбата останува нивна позади нас, а ние секогаш велиме да не оставиме ниту една позади нас. Не зборуваме за матични броеви ако имате, ако се видливи. Збориме, нели, вистинската женска солидарност, ќе доаѓа ако сите заедно не оставиме ниту една позади нас. Посебно потенцијалот на жената мигрантка и бегалка, вие не знаете, таа доаѓа од една средина, од едно место, каде што не си го знаела својот потенцијал доволно. Тргнува сама на тој пат со своите деца, енергично барајќи цел. Она тука незините потенцијали уште повеќе растат, уште повеќе се зголемуваат. Кога ќе дојде до последното незино засолниште, каде што ќе добие таа незина јачина и силина, може да ја употреби да ги сите конфликти полесно да ги превенира, и таа незина нова дименција од себе може да искористи енергично да бара мир и енергично да биде способна од било кој дел мировен процес. Саврши, нели, Охридскиот договор, ние се сложивме со тоа. Моравме, политичарите решава, не ние како невладин сектор. И после тоа сакавме да ги смириме македонците и албанците, нели? И верувавме дека нешто ќе сториме, и сторивме ние како невладин сектор, но не преку нашата држава или преку на локално ниво, туку преку меѓународниот фактор. Успеавме, нели, да имаме два проекта, враќање на довербата, меѓуетничка културна соработка, и бевме многу успешни во правецу на тоа да ја вратиме довербата, иако не верувавме дека толку ќе имаме успех. Но понатаму ние сега сме мултикултурна, мултиетничка организација, иако знам дека овој збор е многу експлоатиран, мултикултурна, и не сакам ни да го употребам, да знаете. Но сепак морам за да докажеме дека работиме во тој правец. И да кажам дека успешни бевме затоа што работевме во македонските села, каде што беа затворени за соработка со албанските граѓани, но мислам дека направивме голем корак, што не би можеле да го направат политичарите. Политичарите знаат само да ве разделат и за своји, мислам, потреби, а ништо да допринесат за граѓанскиот сектор, и неаме од нив никаква корист, ниту проект, ниту ништо. Затоа не ги ни признаваме. Но не, само уште една реченица да кажам, не успеваме жените од
opšto, mislim, opšto žените, било македонки или албанки, да ги усмериме, да не бидат толку патриархални, затоа што се уште викаат дека мажите се сонцето, а ние сме, вика, сателити што се движиме околу нив, употребувајќи ја нивната светлина. ЦМСВ 99-та година го управуваше многу успешно, целосно управуваше камп од 40.000 луѓе во селото Радуша. Јас дојдов во МЦМС 2001 година, во јуни, во екот на нашата криза, и од тогаш ги знам делот со работничките и соговорничките овдека, каде што се координировме како граѓански сектор со цел да стигнеме таму каде што сме најпотребни. И он, подсетувајки се и подготувајки се, нели, за што да се каже денес, оно што ми остави впечаток е тоа што МЦМС во јуни 2001 година прва успеа да влезе во Вратница и во Јажинце со носење хуманитарна помош. Значи, зборувам прва во ситуација кога имаме бројни и меѓународни организации во државата. И клучното е што кога стигна во Вратница, Вратница е доминантно или може би целосно на население се македонци, една жена истапува и вели: благодариме што дојдовте, ни користи се ова што го донесовте, меѓутоа пола однесете во Јажинце. Јажинце се доминантно, нели, албанско население. И нели тоа само покажува на силината и на храброста на една жена во таков конфликт да каже тоа што смета дека е најбитно во моментот, а за неја е битно и другите, седно кои се тие другите. Секако имаше и посебен шлепер и за Јажинце, меѓутоа ова е нешто како лајт мотив на сите наши залагања во тој период. Поддршката на жените генерално, на развојот, на родовата перспектива, многу пати сме ја правеле преку многу наши активности, преку поддршка и јакне на женски организации, осум организации, поддршка и јакне на ресурсни центри. Ова, значи, траеше 7-8 години. За да клучното денес се случува, Македонскиот центар за меѓународна соработка како дел од програмата Civica Mobilitas поддржува, барем во минатата фаза, изминати 4 години, 200 граѓански организации, зборувам финансиска грантовска поддршка, од кои што 200 грантови, 37 се однесуваат или се директно поврзани за поддршка на организации кои што се занимаваат со женски прашања, со родови прашања. Многу иницијативи, вклучително и ратификацијата на Истанбулската конвенција, е со поддршка на неколку организации кои што биле наши грантисти, кои што клучното во нивните апликации, односно она што го правеле, било ратификација, понатака и спроведување на Истанбулската конвенција.